Драган Тодоровски со својата сопруга Злата имал убави замисли и визии за животот. Уште пред неколку години заедно со неа започнува да гради дом за своето семејство во селото Одрено Гиновци, каде непосредно и се наоѓаат остатоци од старата куќа во која го минал детството и која им се заканувала во секој момент да падне врз нив и децата. Како млад, но и како семеен, тој печалел во тугина и со Злата не верувале дека еден ден ќе дојдат до просјачки стап. Но несреќата што еден ден како градежен работник ќе му се случи во Сочи, Русија, ќе ја прекине низата од среќни денови во животот на ова семејство. Многу негови колеги тој ден загинуваат, а тој ќе остане повреден и вратен во родната земја. Оттогаш веќе ништо не е како порано. Иако останува жив, веќе сѐ тргнува надолу. Куќата останува карабина, а Гане, неспособен за физичка работа поради операциите, дури нема да може и леб да обезбеди за семејството. Децата растат и бараат основни услови за живот. Затоа последните години ова семејство почнува да влегува во агонија. Приход немаат од никаде, освен ако отидат со децата во планина да берат чипки и да ги продадат, за да купат брашно и замесат леб. И нема поголема болка, ќе речат овие несреќни татко и мајка, од тоа да создадеш нов живот, а да немаш услови да му овозможиш убаво да живее на своето дете. Нивните деца, освен за компир, граф и сув леб, за друго и не знаат. Нова облека од продавница не облекле, па затоа Гане со сопругата Злата одлучија да застанат пред јавноста и со солзи да го стават своето срце на дланка.